Един официални информации за тоа кои се причините за пожарот се уште нема. И денеска јавниот обвинител беше на местото на настанот, таму ги затекнавме родителите на сега веќе починатите дечиња кои пред камерата на телевизија 24 зборуваат за трагичниот настан, се разбира нели се уште во шок и во неверување. Тие се сомневаат дека пожарот бил подметнат. Дали кој и зошто го подметнал, веќе тоа го кажале пред полицијата и сега надлежните ќе треба да го истражат до крај случајот. Семејството 4 години живее во таа импровизирана куќа, а сега и тој дом го немаат. Револтирани се од односот на државата, велат дека цел живот се борат со сиромаштијата, но секогаш се грижеле на децата да им обезбедат онолку колку што им даваат можностите. Во продолжение ве предлагам да ја погледнеме и нивната приказна и да видиме ве што сними с камерата на телевизија 24. Јадење пиење се имаше. Све се уфрвал само да ги спазам. Джаме, не било. Ден по трагичниот настан во кој во пожар животот го изгубија три деца од Велес, родителите пред камерата на телевизија 24 раскажуваат за трагедијата што ги снајда. Зидините падна, значи, ѓубрето падна. Значи, све е изгорено до темел. Значи, три дечиња ги изгубив. Се изгубив ми више. Нема, значи, нема надеж за нас двајцата више. Ги сретнавме пред остатоците, од она што пред само еден ден им бил дом. Иако сиромашни велат секогаш се грижеле за децата да им дадат колку што можат. Трите ги изгубив најнаш. Машкото ми беше 2 години ми напред, пред некоја март месец така, 2 години ми напред, еве да ми ги уништат се, што ми направи. Отишле во продавница да купат храна за децата, се задржале половина час. Кога се вратиле, куќата била во пламен. Се сомневаат дека пожарот бил подметнат. Семејството 4 години живее во ова импровизирана куќа. Лути се на државата и односот кон нив. Велат сега секоја помош е задоцнета и бесцелна. Немав струја, значи немав ни вода, барав помош од и од општина, општина ми помогна со 2000-3000 социјалното со толку. Значи и вас све што го правевме ја и жена ми. И дојде ред еве сега после 4 години да не се уништи. Семејството сега не знае каде ќе живее и она што го имале пожарот им го однесе. Минатата ноќ ја поминале во противпожарната служба. Се јасне на улица. Три деца в гроб, три големи значи на слобода, ама джаве. И денеска јавното обвинителство беше на местото на настанот. Од Велешката полиција велат дека презема действија за утврдување на евентуална кривична одговорност. Траги има нешто делумно. Се собра, ќе видиме анализите, ќе се направат анализи во криминалистички. И резултатите и се што ќе може да послужи како доказен материјал ќе биде искористен за утврдување на кривична одговорност на сторителите, доколку ги има. Така, на раскрија повикани и родителите? Да, секако. Куќата на семејството се наоѓа буквално среде шума, а патот до таму е тешко пристапен. 2 часа им требале на пожарникарите за да го изгасат пожарот. Почнеме да го речистуваме терен, тука помогна и родителот, и ни кажуваше од прилика кај би се наоѓале децата, кога расчистивме сето тоа. Првото дете од 4 години го најдовме пола изгорено, второто исто по возраст беше и најмалото веќе причистењето го најдовме, дојде јавен обвинител, останавме, пожарот беше локализиран до 18 часот и останавме до 21 часот. Остана и дежурен полицајец, пошто се имаше сумња дека може подметат пожарот. Миризбата од чадот што се уште се чувствува и руините од куќата останаа да сведочат за ужасната трагедија која потресе Велес, но и целата македонска јавност. Да, морам да признам дека сликата беше навистина трогателна од местото на настанот и навистина беше жално да се слушнат изјавите на родителите кои ги изгубија децата во овој пожар. Овој настан отвара голем број на прашања, меѓу кои тоа дали и колку државата што се декларира како социјална навистина се грижи за оваа категорија на граѓани или пак тие се оставени сами на себе па се реагира откако ќе се случи ваков трагичен настан. Реакција стигна и од првата детска амбасада Мегјаши, оттаму бараат одговорност од Министерството за труд и социјална политика. Во продолжение еве што изјави првиот човек на Мегјаши, Драги Змјанац. Не е доволно да детектираме дали стана збор за занемарување од страна на родителите или не грижа, со самиот факт дека ова семејство користела социјална помош и била дисфункционална во брачна заедница и дека мајката имала повеќе деца од повеќе бракови и дека живееле во субстандардни услови без вода и струја.
Укажува на фактот дека центар за социјална работа покрај тоа што дал социјална помош не обезбедил кров над глава на ова семејство, вода, струја, елементарни услови. И нашата заложба секогаш била децата од најрана возраст се вклучат во градинка и тоа да бидат бенефиции од страна на државата да можат да користат образование и воспитување во градинката. Тоа што погребот ќе го плати општината и ќе се крене сега целата заедница и ќе жали не е доволно. Значи ова ме потсетува на случајот од Прилепско кога беше запалено детето во Колевка и кога Центар за социјална работа сака да му го зема второто дете на семејството. Повторно кажува на фактот дека центрите на социјална работа не се на терен, дека не вода доволно грижа за оваа ранлива категорија на семејства, пред си на деца. Да, остануваат дефинитивно многу прашања. Отворени резултатите од истрагата на надлежните ќе треба да покаже како настанал пожарот, дали бил подметнат и доколку бил, кој и зошто го сторил. Тоа за сега, тоа се сите информации во однос на овој трагичен настан.